На прсти на една рака се бројат жени кои што се лидери во политиката во, во Македонија. Мислам, лидери на политички партии во, во Македонија. Имаме жени на, на функции, но сепак тој број е исто така многу мал. Не е само во парламентот, заради квотите кои што постојат, бројката е, е солидна, односно добра, но доколку ги погледната другите позиции, градоначалнички, немаме много. Министарки, да, има, меѓутоа сепак не е тоа многу голем број на, на жени во политиката, но не е само оседнување на жените во, на маса, само за да се покаже дека нели се запазува процентот или на женска застапеност, но треба се уште да работиме на предизвиците кои што жените ги имаат во секојдневниот живот. Да, многу мина ќе кажат дека ние веќе премногу бараме или дека родовата еднаквост одамна постигната, но статистиките покажуваат друго.